чувствувам обврска да, бидејќи реплика за да се каже нешто, мислам дека немаше потреба. Нити ја спомна Струмица, нити тоа, со сета почит и секој амандман би го поддржал. Колега, јас влегов во таа ова, продолжите вие. Јас кажав така дека да, за ваша информација, јас сум исто струмичанец колку и вие. Ги постигнав моите најголеми спортски резултати, таму бев директор на затворот Струмица и со чувства сум врзан кон Струмица. И за Челакли знам, и за Валандово знам, и за Гевгели, имам голема фамилија таму. Живеам секојдневно, работам со луѓето. Значи, струмичани ми се во душата. И за секоја поддршка, како што викате вие за Штипјани, ќе дадам. И треба да се помогне. Јас знам дека таму имаше некој обид, се носеа, како се вика, во цистерни газ, па се пренесува тука, додека да се реши. Сега се прошири малку гасот во некои градинки во Струмица и тоа е добро. Кога се проектираше, почитувана претседателке, се сеќавате вие, бидејќи ние со вас битка биеме долги години. Искрено да ви кажам, кога најавија нашите од владата дека ќе се гасифицира Македонија, искрено да ви кажам, бев со резерва. Кога почна да се гради, кога го ставија потписот на Белјановци, имав среќа и јас се потпишав таму, отидов, бев, па после кога стигна до Неготино, во близината пред Неготино, тоа е Лакавичко терен, кај селото Селце, тука Штипско, значи кога се движеше натаму, исто така мислевме дека е фантастична работа. Сега зборуваме за секундарната мрежа. Вака сега, имаме изготвено, значи, и студија има направено со контроли, се знае кои капацитети, кои корисници сакаат треба да го има. Има јавно претпријатие. Енерго Штип се вика. Е, сега, ние викаме како? Вие велите, ќе дадете поддршка. Добро, денес сме октомври, буџетот ќе се отвори некаде, ми се чини, ноември, потсетете ме, претседателке, и се надевам дека ние како ова ќе можеме, ве држам за збор, да си помогнеме. Ама не заборавајте, 5 години сте власт. Од 2015 година како техничка влада, 2016 како техничка влада, 2017 влада, 18-та, денес сме 2019-та, завршуваме. Наредната година ќе има друга техничка влада за избори. И тука треба на граѓаните да им кажете, допрва сега ви текна, Штип ќе го решавате. Решете си го Струмица. Имате и таму проблеми. Генерално, во регионот, за одредени регионални проекти треба да ги решаваме сите заедно, бидејќи неповрзано. Вие мора да поминете од кај Штип за да отидете до Струмица и обратно. Така да, јас во ниеден момент не ви ја спомнав Струмица, не ги тоа ви кажав, затоа што се чувствувам струмичанец толку колку и вие, бидејќи творев и работев и придонесував за Струмица, има луѓе таму што ме познаваат. Јас секогаш ќе стојам на страната како за Штип, така за Струмица и за било кое место, бидејќи застанав и на страната на Џепиште. Видов таму луѓе прекрасни, благородни, благи луѓе кои заслужуваат помош, а немаат вода за пиење. Така да ние мораме заеднички тоа го направиме. Јас се согласувам. Дај Боже, еднаш ние како Македонци да речеме: „Да бе, ние се поддржаваме и ќе направиме.“ Ама јас не го видов овде тоа. Стотини амандмани поминаа, многу малку. Јас имам 71 амандман потпишан. Не ме удостоивте. За буџетот имав уште повеќе. Не ме удостоивте да речете: „Чекај, еден проект, не за мене, за луѓето таму кај што живеат.“ Така да, еве, ве држам за зборот и кај ВМРО зборот е збор. А кај СДС многу пати кажувате, па после извини, пупу не важи. Благодарам. Бидејќи никој повеќе